песна на, ново, на нивото на ново остарување, одам на го немаме виден овака раздвижен, со гитара во раците, тоа е тој стариот вистинскиот Влада Енески. Ние имаме уште една ексклузива во емисијата, може би не толку ексклузивно според остарувањето, кој е повеќе од 30-тина дена веќе е актуелно, туку затоа што го имаме името и презимето. Секогаш кога имаме представник на ова семејство, на оваа фамилија во нашата емисија, на нашата програма, тоа секогаш за нас е ексклузива. Велиме добро утро за Гаро Тавитјан, но јуниор. Добро утро. Се слушаме одлично, се гледаме. Гаро, тешко ли е да го носиш името и презимето што го имаш? Па, јас сум горд и честен, така да, едноставно многу пати ме прашувале, но мојата перцепција на нештото е дека тоа е огромна привилегија и пред се по моето детство и растење, такво семејство на пистата беше една голема среда, со такви честни други луѓе се да работат. А музиката едноставно ми цирен по автоматизам. Тоа беше и следното прашање, дали музиката си дојде само по себе како професија или имавте можеби притисок од главата на семејството? Не, воопшто. Јас како и друг човек, трудов непосредно спонтанно со инструментите, бидејќи бев во музичка година, одев на концерти со татко ми патло, и скриев во стопите, во просторите каде што тој беше, и без никој да ме види седно, ме прави огромна глупа. И мислам дека сушно е доста мудри со тоа што ме оставил да ја там преку сикат и во сите ти инструменти, аз запишам там, за да ја гама, да се сикат, па што будат инструменти, па се по медика и Германија и така. Понатака, почнах многу паца на 12 години. Штом завршив средно век, преку 100 концерти. Релативно млад ја почна кариерата и затоа следат успесите, затоа имаш толку квалитетни остварувања. А имате ли помош од оној што треба да ви помогне најмногу, сугестија, да ви получи нешто, некој трик да ви продаде од ракавот? Да ви кажам, кога бев помлад, сакали ли тој човек ја влезе во студио и влезе на нашата проба, јас брат, трети член во нашата брадерство. И си кој ќе даваш, но мора да знаете дека сите други семејства и ја, имавме генерацији си разли, бевме помлади, знаеме да си овој стил е мотерен, овие се нови свакање ви имат и погледи и така натак. Но како расте човек, истина ги купува фит искусства по старите што има пътки. Одејќи на концерти заедно, шеки ги питира дури. Дури, ден денес барам супер так. Значи, а добивам отвор, ти сами знаеш, но знаете како толкова е старе, што повеќе старе добива на вредност, а јас како старам, свакам дека поправо имам што ново да научам. И като би бити, тоа е непресушен океан. Добро, Гаро е за нас една од оние генерации, представник на една од оние генерации кои што се за нас моца, например, и кога тој влегува во просторијата, сите стават мирно, па и најдобрите и најславните македонски музичари. Следното прашање е за твоето најново остварување. Објави на твоите социјални медиуми дека имаш нова, најнова авторска песна во свој аранжман и продукција и видео соработка со екстремно силни и квалитетни меѓународни соработници, па кажи ни за што се работи. Па да, всушност работи ден е огромен куриозитет. Дека овој проект во работам три пъти билува со, кажем, светски легенди. Ја почнав оваа композиција пред 8 години, а реализирав со еден од најпознатите сектори, кој што е 8 град, има стварено преку 600. Пријателен е врз генерации во изминат, каде се вика Ерик Пиенко, и баш и следа, и приколзи на планета. Тој е наш пријател,
Да. Бидейки ние често пътуваме в Америка. Ако имахме концерт в Карти, толкова в принципите да имаме разпродадена сала от сектора до първи, всъщност американска турне. Имахме 7 концерти в Нью-Йорк. И тогаш Ерик Вериентъл приват една пусти, но замина на свет, да, пусна на този разговор да стига в плата с работа. Другият гости си вика, че на най-популярни свет на джаз блуз рок музика. Кой ще гостува най-големите певци в група. А потом она при солистичка кариера, 50 дни гостува Тед Клептон, Клепто на маса, майстър, човек от Британи. Човек от една вистина е най-големи певци в този стил на музиката, до запас на певци в Нью-Йорк. А третият гости не е Морис Петър, един по-стар приятел, който беше музички директор Джейна Джексон, Кристина Гитера, Рей Чалс, много други. Проблема работят на Лаклан. Бихме дел от проект от Бихто Майк Джексон, проект на семейството на Джексон, а мога ли спеш да беше и музички. И ми с тия дружби и гони с него, там сакаме да го вичаме на наша, на моя позиция. И той беше гостин на нашия концерт в Нью-Йорк. Исто така го имам ранни куча при конфесионист, който ще има 15 000 концерта. 1000 с Стинг, 1000 с Питър Гатър, Принц, Пип Бондер, Еми Ленокс. В нас на 100 повеки 13 000, кога му дозвола време, ти види, имаме нели ангажмент на малко с тези. До сега приключи с тези на свято. И той беше мой не само на лакото, останатите ще следат, но и още по-големи звезди, които ще си изтрени свесото американски. А исто така, брат ми, своят допринос е на прекрасна организация на лакото музика. И куриозитета това, що лакото музика е гавена от драмата светската платформа. А и за първ път от това към некои ще успява да пеза в моят програмен магазин, той е детски магазин за фанари, то си вижда на публика. Значи аз порасна в контакт с Сани и сега тия обявя на Facebook, Instagram, YouTube. Също се доби на вистина мъжка ви да покажа по какъв медиум и път. Позиция особено да вам гадам. Цена и Гостов, Гостов на медички визи, Армения, бив на национал, Сърбия, те са попенати в Италия и така. Петва добра промоция. За ова твое дело, Гаро, за ова твое дело има позитивни оценки в рамките на светските медиуми. Се надяваме дека оние кои што може да протолкуваат музиката која пласираш кај нас и тие ќе дадат позитивна оценка, нека помене уште малку време. Музиката, како и секое творештво, како и секоја уметност, е емоција. Со што влезе ти во ова најнова творба и носи ли некаква порака таа со себе? Морам да признам дека бе ликовен уметник Петкович. Бидејќи што незини ликовни дела, тоа се 6 метра и од масло на план, позиции кои што вработуваат пътни со стреби, психологички, метафизика, кога ги видов тие слики на Италия, бе, много пак, стати, бе, Италия и Англия. А емоцията ще имам всеки за музика, ако не е искрена, ще не е обявам ни музика, бидеки ние имаме наше студио, снимал преко 60-тина на светски ремонт. Това во пандемията сними 5 гример стъпо. Имам гости на целостни албуми. Сми издали 10 албуми за 5 светската мецо. Sony Records от Англия. Първият балканщ. Лево. Все това верувам, само с искрена. И никога е шукал. Нямаме добра пак. Припомня дека служува да биде спорт. Когаш не я форсирам. И ако имаме наше
го одбираме момент. Тоест од на наша љубов бидат сведоци на однос. Не си премногу возрасен, меѓутоа си релативно многу искусен во сферата на музиката и затоа на крајот на овој разговор, на овие 15 на минути поминати заедно на мисијата Македонија на утро, ќе те прашаме која е твојата порака до младите што сакаат, што го гледаат инструментот и што сакаат да се дружат со него до крајот на животот. Па никогаш упорност. Значи, јас сум во многу моменти бил на некој начин пристигна, иако имам планово, но еве се случи да правото по купник на тоа што порака станав и номираната компанија вече звила палици, исти се чали во се тапанарот од Квини, од Плей, исто така најденомирано, чили, што има Тринго Старо, Мед Сорум од да, тапанарот на Еталика, значи сега подпиша се, правам заштитно лице, само затоа што не се отпишам, што верував до крај, не можам да се знам порано со моите тур. И мојата порака е, колку да е тешко човек, трај, никогаш да не се. Бидејќи тоа значи сега и со верба во да, што правите да не бидете во сует и его и арогант, бидете инспирација за други. И ние уметниците знаеме да помни со его, да мора да се балансира, да знаеме дека ако ние за другите тогаш и обществото не да, да биде на хармонија. Гарал Таритјан, гостин во Македонија на утро, точно на време сме за терминот на вестите. Ти благодариме што беше дел од нашата емисија и секогаш кога ќе имаш други дела, ќе ни бидеш драг гост.